Љупка, како помина фотосесијата? Супер, времето малце не изненади, малце облачно, ама мислам дека и ние него го изненадивме, така да. Да. Меѓутоа мислам дека фотографиите или видеото излегува секогаш подобро кога е облачно. Па да. Така? Најбитно е да си опуштен и да го правиш тоа што го сакаш. Секогаш испаѓа добро. Љупка, колку фотосесии имаш направено до сега? Си направила ли пресметка, ете, да броиш? Имаш ли таква статистика? Не, не, немам. Не ни сакам да имам, стварно многу. Ќе те боли глава колку? Да. Зашто имам на план уште многу да правам, така да не ги бројам. Сега кажи ми, те видовме во бикини, сме те виделе и во, нели, во зимски изданија кога е ладно. Кажи ми, кога ти е поудобно за фотографирање, кога си во бикини или има можеби кога си во зимска облека, бунди? Знае, се знае, бикини. Така, бикини се чувствуваш поудобно? Најудобно. Така, добро. Љупка, кажи ми, која е Љупка Митрова зад камерите и која е Љупка Митрова позади камерите, или која е Љупка Митрова на Инстаграм профилот и која е Љупка Митрова која не е на Инстаграм? Љупка на Инстаграм е таа Љупка што сакам да ви ја покажам и да ја видите вие. Дали си ти таа и во реалниот живот? Нормално, дел од мене е и тоа. Нели, не може да се фолираме дека Инстаграм е нешто лажно, нереално, значи тоа сме ние. Така. Но тоа е само дел што јас сакам да го покажам, да го види публикава. Иначе Љупка е нормална жена што има секојдневни обврски, две ќерки, што ги носи на школа, прва смена, втора смена, па сабајле знае да направи кајгана за децата. Значи Љупка знае да го Нормално дека Не е само дека знае да се слика. Многу сакам да готвам. Да. Љупка, за тебе важи дека си една од најзгодните македонки, барем така, нели, велат, пишуваат и медиумите. Ти годи ли таквиот епитет? Да, нормално дека да. На секоја жена и годи. Така, добро. А кажи ми, кој дел од твоето тело, од кој дел од твоето тело го чувствуваш за, не знам, најсекси или кој е твојот најголем атрибут? Мислам дека тоа веќе сите го знаат, тоа е мојот задник. Кажи ми, дали е природен или можеби е? Се на мене е природно. Така? Да. Добро. Кажи ми, Љупка Митрова, дали е заљубена? Да, секогаш сум заљубена. А во кого? Ќе ни откриеш или не? Не. Сега во моментот не. Па ќе видите, ја одма ќе си постирам сликичка, не се секирам. Од момчето или? Кога ќе сакам, да. Така.